Ова е еден проект за кој што разговараме заедно со Македонскиот олимписки комитет веќе подолг период, веќе едно отприлика пола година. А за нас е задоволство, бидејќи ова е спорт во развој, спорт кој што добива зголемена популарност и спорт кој што стреми, се надеваме, за некој период да стане олимписки спорт. Така да не радува присуството на над 150 учесници од целиот континент тука во општина Аеродром, кои што ќе се натпреваруваат, и ова е значаен момент за нив од спортска гледна точка за квалификација на тоа едно големо европско натпреварување што следи. Но тоа што најмногу не радува е што со помош на Македонскиот олимписки комитет и Меѓународната текпол федерација, општина Аеродром ќе биде првата општина во Македонија која што ќе добие целосна спортска инфраструктура за текбол, кој што ќе имплементираме во нашите училишта, вклучувајќи и посебна обука за наставниците по физичко образование, што значи нашите училишта добиваат нова инфраструктура за еден нов спорт, кој што е најдобрата инвестиција кој што може да се направи во овој момент. Да. Верувам дека сите, не само ние што сме од Македонскиот олимписки комитет, од Текбол асоцијацијата на Македонија и од Меѓународната Текбол федерација, овој настан го организираме и во партнерство со општина Аеродром. Благодарим се на градоначалникот Тимчо Муцунски, кој исто така ја прими донацијата, 40 табли за текбол и 80 топки, кои што ќе бидат распределени по училиштата на територија на општина Аеродром, а потоа планот е да се прошири целата таа активност на територија на град Скопје и на територија на Република Македонија. Верувам дека сето тоа ќе биде еден силен поттик од наша страна, од сите нас, значи заеднички напор, овој спорт да го промовираме со помош на Меѓународната текбол федерација. Веруваме дека многу брзо ќе стане и олимписки спорт, затоа со време ја почнуваме целата оваа акција. Искрено е многу убаво чувството, како што прв пат се случува во Република Македонија и плюс како нова федерација ние, ова ни е прво искуство со ваква организација, како што се случува овие четири дена во Скопје. Можам да кажам дека сум многу возбуден за настанот, затоа што осеќам дека ќе има понатака и многу повеќе натпреварувања во ваков стил, ќе има многу повеќе клубови во Македонија, ќе се ангажираме многу повеќе, поготово првин ќе почнеме во Скопје, во општина Аеродром, сакам да ги пофалам и општината Аеродром и Олимпискиот комитет, што имаме цело време меѓусебна соработка. И се понатака, како што ќе бидат, ќе бидат информирани и медиумите, и јавноста. И моментално функционираат пет клубови во општина Аеродром. Сега за сега, па понатака се надеваме дека ќе има повеќе. Ќе имаме скоро во секое училиште, децата ќе се запознаат со новиот спорт, баш тоа ќе ни биде како еден плюс. И се надевам дека ќе имаме многу повеќе текбол играчи, каде што ќе не претставуваат како држава во европските и светски натпреварувања.